600.000 евра државата е во минус поради неспособноста и манипулациите на СДС и ДУИ, изјавија од ВМРО-ДПМНЕ, повикувајќи се на извештајот на Државниот завод за ревизија. Според извештајот на Државниот завод за ревизија за 2023 година, а кој се однесува за управување на јавните финансии и исплатите кои ги вршеле од Министерството за финансии, управувано од СДС и ДУИ, се утврдени нерегуларности. Средствата кои Република Македонија ги вратила кон Европската комисија поради злоупотреба со ИПА средства, а како последица на контрола од ОЛАФ, власта на СДС и ДУИ не успеала да ги наплати од правното лице кај кое е утврдена злоупотребата. Имено, во извештајот се наведува дека се вратени над 600.000 евра, тоа се пари кои се исплатени од буџетот на државата кон Европската комисија, затоа што државата има обврска да ги врати парите за кои ќе се утврди злоупотреба.